Американската амбасадорка во Македонија Анджела Агелер најави дека црната листа на САД ќе се проширува и покрај името на струшкиот градоначалник Рамис Мерко, на неа ќе се најдат и други македонски граѓани. Таа не прецизираше кога таквата одлука ќе биде донесена. Овој процес на назначување трае подолго и е процес кој внимателно се спроведува и се врши ревизија на сите докази и се што е утврдено. Има една листа на имиња кои се во процес на ревизија и на разгледување и откако ќе се утврдат сите факти, ќе се донесе одлука. Не можам точно да кажам за временските рокови кога би се реализирале сите овие процеси, но сметам дека ќе има и други на листата, но не би можела да кажам точно кога. Во САД, додаде Агелер, имаме многу сериозен пристап кон борбата со корупцијата. Секогаш кога ќе се утврдат докази за корупција, сметаме дека народот на Македонија има право да знае и да има избрани представници во кои ќе може да веруваат и да бидат стабилни. Тука завршува ангажманот на Соединетите Американски држави и ние не можеме да кажеме ништо понатаму што би требало да направат владата и судството на Македонија и какви мерки да преземат. Таа нагласи дека ставањето на струшкиот градоначалник Рамис Мерко на црната листа на САД е според законите.